Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате: Растат цените во маркетите, сокот, чоколадото и кафето луксуз за граѓаните. Ниските примања им се причина за да не можат да си ги дозволат. Повозрасните децидни дека ќе мора да заштедуваат за најмилите. Партерно се уредуваат влезовите пред стамбените згради во населбата 8 Ноември во Штип. Денеска се работеше на улицата ЈНА, а во наредниот период ќе се работи и на улицата Боро Арсов. Активностите се по барање на жителите, а истите се во склоп на програмата за работа на локалната самоуправа. Матурантите од Средното општинско училиште Коле Нехтенин утре вечер ќе дефилираат низ центарот на Штип, со што започнуваат матурските прослави. Останатите средни училишта во Штип продолжуваат наредната недела. Денеска се промовираше женската кошарка кај дечињата од 6 до 10 годишна возраст во Основното општинско училиште Димитар Влахов во Штип. Големиот интерес покажа дека спортот е важен и за девојките. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.